Добар ден. Денеска гостим во студио на Нова е Кочо Андонов, програмски директор на LGBT центарот за поддршка. Како сте, добар ден? Добар ден. Па доста раздвижено. Ви се случи повторно напад утринава на објектот на центарот за поддршка кој што се наоѓа во старата Скопска чаршија. Кој напад е поред, што се случува всушност таму? Ове веќе пети напад, односно три пати имаше директен напад со кршење на прозори. Ове е втор обид за подпалување на центарот за поддршка, која е подружница на Хелсинскиот комитет. Она што е симптоматично е што ова се случи веднаш после средбата со голем број на амбасадори во Република Македонија, кои дојдоа да се информираат и да видат што се случува, како и да го осудат насилството кое е се по големо кон LGBT заедницата, а кое досега нито една државна институција не го осуди. Вие побаравте осуда за насилствата, поточно беше претепан таму минатата недела и еден полицаец, и од премиерот Груевски, и од председателот Иванов. Добивте ли извинување? Значи, ние побаравме осуда на насилството, меѓутоа никој од државните институции, вклучувајќи го и председателот на државата, кој е председател на сите граѓани на Република Македонија, не го осудија насилството, со што очигледно ги охрабруваат насилниците за повторно и повторно да го прават истото. Оно што е зачудувачки и што е загрижувачки е што очигледно станува збор за тоа дека Министерството за внатрешни работи нема контрола врз територијата на Република Македонија. Ако ова толку многу пати може да се случува во строгиот центар на главниот град, што станува за другата територија на Република Македонија? Дали вие се чувствувате безбедно во оваа држава? Значи, јас мислам дека се помалку граѓани на Република Македонија се чувствуваат безбедно. Така, амбасадорката на Холандија, госпоѓа Шурман, рече дека сторителите мора да бидат казнети. Спомна дека и снимките од сигурносните камери веќе се знаат. Дали може да ни откриете нешто што точно се случувало таму? Оно што ние побаравме од полицијата пред воопшто да почне неделата на гордоста е обезбедување на ЛГБТ центарот како и на сите други настани на другите локации каде што имаше настани од програмата на неделата на гордоста. Ние побаравме не само да се обезбедува центарот, туку да има изголемено полициско присуство на територијата на целата стара чаршија, што значи дека требаше да има, барем ние мислевме дека има, полициски патроли кои не смееше да дозволат да се формираат по големи групи. Како можеше на полицијата група од 40 луѓе, маскирана со фантомки, да им промакне, на нас не е ни неприметно да дојде до... На снимките многу е очигледно дека полиција нема пред центарот, дека они фактички на празен простор си дојде и нападна. Има страшно насилство врз полицаецот кој беше внатре во центарот и излезе да види што се случува. Он е каменуван, он е со стаклена флаша удрен во пределот на главата и вратот и по целото тело е каменуван со камења. Дури ни тоа не се одважија државните институции, особено Министерството за внатрешни работи, да го осуди тоа насилство, каде што и нивни припадник, нивни службеник беше каменуван. Да, а докаде е истрагата? Имате некои информации од МВР? Немаме никакви информации. Да, денеска судот донесе одлука при нападот, веќе нападите се толку бројни што морам и да објасним. Во принемирите во февруари месец на Битпазар, повторно беше нападнат ЛГБТ центарот. Пресудата е 12 години, нели, вкупно за сите учесници во тие немири и 9 милиони денари одштета. Дали тука може би ногете некоја сатисфакција, ете дека ете се решил некој случај? Па тоа е добар пример, меѓутоа е исто така индикативно дека единствени насилници кои досега се фатени се тие кои учествуваа во меѓуетнички протести. А за сите други напади на центарот, иако ние сме им обезбедиле и видеоматериал каде што они може да ги идентификуваат, досега никој не е фатен. Единствено овие кои беа во меѓуетничкиот протест. Исто така, ние не сме задоволни од оваа пресуда заради тоа што нападот врз центарот е напад врз културното наследство на Република Македонија. Центарот се наоѓа во објект кој е заштитен со Законот за заштита на културно наследство. А тоа е под заштита на
на Заводот за заштита на културните споменици. Да. Заводот реагираше нешто? Денес реагираше и денес има нивни луѓе кои отидаа да направат проценка, меѓутоа предходно не. Исто така, судот тоа не го зел како тежнувачка околност, односно сосема се други казните кога вие уништувате културно наследство од само наследство или обичен објект. Редовно во сите извештаи на Хелсинскиот комитет се наоѓаат случаи кога се дискриминирани луѓе само заради својата поинаква сексуална ориентација. Која е вашата оценка, Македонија, на кој ранг од хомофобија е? Македонија, за жал, во моментов во регионот е најлошо рангирана држава по заштитата на правата и заштитата на самите ЛГБТ и луѓе. Во Македонија имаме високо ниво на хомофобија, која ескалира во последните месеци веќе и со физичко насилство. Ова ние го сметаме за директна последица на хомофобичните говори на представници на државните институции, кои со своите говори на омраза кон ЛГБТ и луѓето ги охрабрија насилниците да го прават она што еве сега. Дали тоа значи дека се враќаме назад ние? Дали се влошува состојбата во Македонија? Многу се влошува состојбата и тоа е од сите аспекти, не само за ЛГБТ, меѓутоа јас зборувам денес за ЛГБТ. Не само што се влошува, ние за жал можеме да констатираме дека сме многу поназад дури и од Илинденското востание и од Крушевската република. Ако се сеќавате, манифестот на Крушевската република е преведен на неколку јазици и на неколку јазици се повикуваат луѓето да учествуваат во борбата за слобода. Таква инклузивност во 1903 година не била видена дотогаш во Европа. Ние после 110 години можеме да кажеме дека ние сме не само последните години се враќаме наназад, ние сме поназад од 1903, односно од Крушевската република, која е многу потолерантна и многу поинклузивна како концепт. Еве еден пример од Европа, белгискиот премиер, белгискиот министер за образование, јавно говорат за тоа дека се гей. Што се случува со македонските политичари, ги нема нив на сцената? Тоа е многу лична одлука, вие да кажете, за својата сексуална ориентација. Многу јавни личности и политичари на Запад и на секаде тоа го прават со цел да се зголеми видливоста и со цел да се искаже поддршка на оние кои може би не име толку лесно со нивната сексуална ориентација да функционираат секојдневно. Таков вид на поддршка кај нас, за жал, се уште е многу мала и би било добро доколку јавни личности, еве особено политичари, излезат и јавно кажат за својата сексуална ориентација. Ќе им помогнат на оние на чија заедница тие припаѓаат, признавали или не. Ги охрабрувате, значи тоа да го направат јавно, дека ќе биде од помош за целокупната состојба и надминување на хомофобијата. Да. Не одржавме оваа година парада на гордоста во Скопје, имаше Сплит, Загреб, поддржани од невладени организации. Дали мислите дека имаше најава, да не заборавам и тоа да го спомнам, за контра парада на гордоста, за среќа, не се одржа? Дали со неделата на активностите кои што се сконцентрираа во таа недела на гордоста, успеавте да отидете чекор понапред во оваа? Ние никогаш не сме најавиле марш на гордоста или протест на гордоста или како што викат гей парада. Оно што ние го најавивме заедно со коалицијата за сексуални и здравствени права на маргинализирани заедници и на LGBT United е неделата на гордоста. Сите активности, без разлика на насилството, се одржаа како што беа планирани. И оно што е добро од тоа е што сватифме дека ние веќе имаме LGBT заедница, односно луѓето и покрај насилството доаѓа и сите настани беа полни со самите луѓе од самата заедница. Што укажува на тоа дека заедницата е се појака и дека се повеќе луѓе се отвараат пред себе, пред своите. Дали тоа беа само луѓе од заедницата или апсолутно зборувате за сите граѓани? Затоа што и одвојувањето на таа заедница од останатите граѓани ќе вроди со контраефекти, јас мислам. Значи, ние разговараме се уште на охрабрување и поддршка на таа заедница и таа заедница има потреба од поддршка. Она одвојување, тоа се ние зборуваме за човекови права, не за одвојување. Меѓутоа, кога има во сите, во човековите права, тоа е премиса.
кога се чувствува дека одредена група заради некоја карактеристика трпи особено многу насилство, дискриминација или било кој друг вид на прекршување на правата, тогаш се оди со афирмативни мерки, односно потенцирање на заштитата на тие луѓе, за да може да се бидат навистина заштитени. Така. Она што е зачудувачки е што во старата Скопска чаршија, каде што се напаѓа центарот, некој очигледно сака да покаже собственост врз просторот. Тоа е јавен простор и никој нема собственост, односно една група сака да спречи друга група да биде таму. Тоа е недозволиво. Значи мислите дека тоа, сепак, да? Особено што Хелсиншкиот комитет е организација која во 2001 застана единствена организација која застана во одбрана на права на друга група. Да, но ќе се сложите со мене дека тоа не се напади врз објектот, дека тоа се напади врз луѓето кои што припаѓаат на таа заедница. Тоа е напад врз заедницата. Да. Так. Тоа се пораки кои се праќаат до заедницата. Так, објектот е... Так. За крај само кажете ми, постоите за давање на правна и било каква подршка или на лицата од ЛГБТ заедницата. Што најмногу бараат? Кои се проблемите со кои што најчесто се сретнуваат? Оно што кај нас како случај дошле и е многу симптоматично во последните 6 месеци е домашното насилство. Ние сме сведоци на зголемување на домашно насилство врз ЛГБТ луѓето и тоа најчесто се работи за насилство од членови на фамилијата. Што е страшен симптом и зашто државата треба да реагира, меѓутоа државата очигледно не реагира. Се однесува како ние да не сме граѓани на оваа држава, како ние да не ги плаќаме даноците, со што ги плаќаме тие чиновници кои треба да работат за нас. Да, семејното насилство постои во сите пори на општеството, не само во оваа заедница. Се надевам дека и преку едукација и рековме преку сите програми кои што треба да се спроведат, може би нешто ќе се промени. Оно што треба е реакција на државата. Затоа што јавна, видлива осуда на насилство од страна на државни институции и представници на тие институции ги го обесхрабрува насилството, го превенира. Значи, со молчењето државата станува соучесник во ова насилство. Тоа е пораката, дека е потребно да се осуди насилството. Ви благодарам многу за разговорот. Благодарам за поканата.